Министрите за образование на Македонија, Косово и на Албанија вчера во Музејот на албанската азбука во Битола подпишаа извршна заедничка програма. Начинот на подпишувањето вице-премиерот за рамковниот договор Муса Џафери рече дека со подпишувањето на овие програми се продлабочува соработката во областа на образованието. Мека траст кам растин тјуроите джилве. Текстовите на договорот се усогласени меѓу нашите групи и ја имаат нивната символика. Тие се еден чекор понапред од спроведувањето на подпишаното во Валона. Тие представуваат конкретни проекти меѓу нашите земји, размена на студенти, академски кадар, заеднички програми и така натаму. Се разбира, определувањето на делегатите на Битолскиот конгрес пред 107 години е проевропска определба и подпишување на оваа извршна програма денеска значи усогласување на меѓусебниот образовен простор на нашите земји. Адеми изрази надеж дека наследната средба во Призрен ќе ги заокружат активностите во трите историски албански центри Валона, Битола и Призрен. Министерката за образование и наука на Албанија Линдита Никола, поздравувајќи го подпишувањето на овие програми, рече дека соработката во образованието меѓу трите земји ќе се продлабочи повеќе со реализација на конкретни проекти и програми. Министерот пак за образование на Косово Арсим Байрами рече дека трите земји се обврзале дека ќе работат заедно за спроведување на заедни платформа во областа на образованието и науката. Во Центарот за култура пак синоќа се одржа свечена академија по повод 107 годишнината од албанската азбука во Битола. Точно пред 107 години во Битола беше создадена албанската азбука. На 22 ноември 50 албански делегати од 26 градови одлучија да се прифати латиницата со адаптирани букви на особеностите на албанскиот јазик. Албанците го слават. За нив е еден од најголемите културни настани, но и почеток на писменоста.